Досегашниот министер за одбрана Зоран Јолевски денеска ја предаде функцијата на новата министерка за одбрана Радмила Шекеринска Јанковска. Министерката Шекеринска пред присутните вработени во армијата на министерството се обврза дека ќе се посвети на зајакнување на меѓународниот углед на позицијата на Македонија, односно на нејзината консензуална декларирана стратешка цел за членство во НАТО. Ќе работам често, искрено и одговорно, со апсорбирање на сите професионални стручни капацитети, без разлика на нивната партиска или друга определба, изјави денеска и Љупчо Николовски, откако и официјално ја превзеде функцијата министер за земјоделство, шумарство и водостопанство. Во Министерството за финансии на Република Македонија денеска беше извршено примопредавање на должноста и министер за финансии. Новиот министер за финансии Драган Тевдовски го презеде кабинетот од својот претходник Кирил Миновски, кој ја извршуваше оваа функција од јуни минатата година. Во Министерството за образование и наука денеска беше извршено и примопредавање на функцијата министер меѓу Пиштар Лутфију и Рената Тринеска Десковска.